Православните христијани денеска ги слават светите маченици Козма и Дамјан. Светите Козма и Дамјан беа чудотворци, браќа по тело. Биле во Асија, нивните родители биле од различна вера. Кога светите Козма и Дамјан пораснале и се утврдиле во беспрекорниот живот според Господовиот закон, постанале како два светници на земјава, светлејќи со своите добри дела. Во црквата чудотворци се нарекуваат оние светители на кои Бог им дал голем дар да чудотворат, тоест да лечат од секакви болести. Тоа го правеле пред се со силата на Светиот Дух, иако имале и медицинско образование. Свети Козма и Дамјан се многу познати во народот. Некоја жена по име Паладија била многу болна од тешка и неизлечлива болест. Откако се обидела секаде да добие помош за својата болест, таа лек не нашла, а на крај одлучила да ги повика светите браќа Козма и Дамјан да дојдат при неа и да ја излечат. Штом дошле кај неа, таа според верата нејзина постанала здрава. Многу цркви им се посветени во Македонија, па и некои лекарски друштва го носат нивното име. Биле родом од Мала Азија. Се упокоија во местото Феремана, погребани се еден до друг. И по нивното напуштање на овој живот продолжија да ги исцелуваат оние кои ги повикуваат во молитвите. Овие Господови лекари, наречени и свети бесребреници, имаат два празника: на 1 јули, свети врачи летни, на 1 ноември според стариот календар. По народното верување, денеска не би требало да се работат тешки работи и да се излегува од дома без некоја поголема причина.